Литературниот клуб Кирил Печиновиќ при Центарот за култура Илјо Антески „Смок“ Тетово ги објавија наградените од објавениот конкурс за најдобри песни за деца и возрасни. Литературниот клуб Кирил Печиновиќ по 31-ви пат го организираше и го спроведе конкурсот за најдобра песна за деца и возрасни. Изминативе години со проширувањето на социјалните мрежи имаме добитници од повеќе градови од Македонија и присутни се тука некои од добитниците, што ни претставува голема чест. Наградени се поети кои што пишуваат песни за деца, значи може и возрасни да се луѓето, значи, меѓутоа намената на песната дали е за деца или за возрасна, имаше голема конкуренција, над 220 песни пристигнаја на нашата адреса во Центарот за култура и на имејлот на литературниот клуб. Ние сме задоволни како литературен клуб и ова ни дава поттик да ја продолжиме нашата работа и традицијата и наредната година да објавиме конкурс. И колку благодарници, пофалници? Па вака, имаме, жири комисијата одлучи да има повеќе награди, така да има една прва, две втори, четири трети и седум пофалени во категоријата песна за деца и една прва, две втори, три трети и пет пофалени во категоријата песна за возрасни. Наградите беа доделени на основа на оценка на петчлена жири комисија.